65-годишниот Владимир Москов важи за најдолговечниот градоначалник во соседна Бугарија. 29 години е и во градоначалничката фотеља на општина Гоце Делчев. Одговорот на Москов како успел три децении да биде таму е едноставен и практичен. Гражданите не искат да чујат не. Граѓаните не сакаат да слушнат не од градоначалникот, но сакаат да слушнат решение за нивните проблеми. За сите овие години се навикнав повеќе да кажувам да, отколку не. Другото е градоначалникот да не заборави од каде доаѓа, да не се вообрази. Тој е од народот и тамо треба да остане со нив. Треба цврсто да стои на земја, да е помеѓу граѓаните постојано и резултатите сами доаѓаат во негова корист. Но не треба да се плаши од многу работа, што причинува побелена коса, непроспиени ноќи, но и квалитетен, едуциран и работлив тим треба да има. Тим кој ќе работи, а нема да те лаже или да не сака да работи. И секогаш да биде со тебе, секогаш кога тоа е потребно.